Добро вечер. Јас сум Васко Ефтов, ова емисијата во Центар на Канал 5 телевизија. Вие сте на вистинското место, почитувани гледачи, бидејќи вие имате право да знаете вистината. Вечерва ќе може проследите второто продолжение на нашето телевизиско досие на тема како се создаваше македонската финансиска олигархија, односно која е таа голема македонска десетка која во изминатите 10 или 15 години владееше со македонската политика и со македонскиот бизнис. Прашањето на сите прашања е всушност како беше составена и како беше формирана таа голема македонска десетка, односно кои беа членови на таа голема македонска десетка, која таму во тој премин помеѓу социјализмот и капитализмот на просторот на Република Македонија безмалку ја приватизираше целата македонска економија и од позадина ги влечеше конците во македонската политика. Господи Велиновска, како е формирана финансиската олигархија во Македонија? Јас мислам дека тоа беше една политичка уидурма на представниците на единствената партија до тогаш, нели, која беше на власт, како да го искористат политичкиот плурален систем и пазарната економија во трансформација која е квази, да речеме, квази капиталистички систем, значи да се преиди од еден во друг систем со исти луѓе. Со финти. Со исти луѓе. Значи, претходно поставените директори, ние што ги викавме социјалистички или директори. црвени директори. Значи, подобни стопанственици со партиска книшка ги трансферира во менаџери кои управуваат, нели, сега со и тоа е таа голема десетка, така, да речеме, или големата олигархија. Така. Значи, со општествениот капитал, со можност, нели, законска, законската регулатива потоа ја правеа, која после се трансферираше во приватна десетка, црвена десетка. Во период од 10 години, меѓу 1990 и 2000 година, Панде Колемишевски беше еден од 5 најмоќни луѓе во рамки на Република Македонија и всушност беше човекот кој битно влијаеше како на политичките, така и на бизнис процесите во нашата држава. На кого да му пали свеќе црвената олигархија? На Киро, на Бранко или на Анте Марковиќ? Мислам дека тие луѓе кои што беа на чело на тие компании тогаш во Република Македонија и заедно со тогашната влада, првата влада на господинот Никола Клюсев и првата влада на Бранко Црвенковски, тие во многу придонесоа да се сочува независноста на Република Македонија, во исто време Македонија да се спаси од економски колапс. Затоа беа наградени со тоа што им беа продадени фирмите после по поевтини цени? Мисли дека беше некој прекјутен договор? Па, јас прекјутни договор, премолчени договори не исклучувам. Тамо некаде до крајот на 1995 година, кога се случи тој атентат над Киро Глигоров и кога Сојузот за Македонија се растура, постоја две непишени правила, дека Стојан Андов е всушност бастионот на тој крупен капитал во рамките на Република Македонија и како втора дека Киро Глигоров е несомнен авторитет и најмоќен политичар во рамки на Република Македонија. Дали таа топ десетка беше толку мокна во Република Македонија да може да има битно влијание на економските и политичките процеси, дали беше мокна таа групација во Македонија? Меѓутоа, тие луѓе никогаш немале политички амбиции. Јас најголем дел. Да. Меѓутоа, до атентатот 95 година, Киро Глигоров беше апсолутно најмокниот човек во Македонија. Тоа е факт и после атентатот, одреден период и после атентатот. Меѓутоа, после таа моќ ја презеде Бранко Црвенковски. Веќе 20 години постојат тие приказни дека Бранко Црвенковски има создадена таа голема македонска десетка или таа голема македонска финансиска олигархија. Дали вистината стои баш така и дали е Бранко Црвенковски идејниот творец, идејниот татко на формирањето на таа голема македонска десетка? Владите на Клюсев и на Бранко Црвенковски само даваат амин дека тој закон и таа приватизација според тој закон Анте Марковиќ е легална. И така како фино целиот систем се спастри во 3 или во 4 години. Не мислам дека беше учесник во тоа Бранко Црвенковски на почетокот.
Бранко Црвенковски е избор на таа десетка, За да биде нивни играч. Инаку, ако има се сеќавате, има неколку фази, значи. Јас се сеќавам на еден разговор на еден од учесниците. Не е тоа разговор, повеќе како сеќавање негово, дека всушност тие, начело со Шутурков, кој беше нели сива еминенција, Апсолутно, и цела најмоќен човек. Кадровик, без малку и во стопанството и во политиката. Како го веле балкански цар на трговите со цигари. Тоа после, мислам, знаевме за детали во неговата кариера, но тој беше сива еминенција, нешто како Ришелје во македонски рамки. Значи, таа групација си бирала играч кој ќе им ги спроведува нивните барања или кој ќе им ги штити нивните интереси. И така е избран од владеачката партија после пучот, што е направен Против Перо Гошев. Не е само Перо Гошев. Првата влада падна со пуч. Постои одредена приказна која се уште не е потврдена и се уште стои на ниво на шпекулација, а тоа е фактот дека тамо некаде 91-92 година Панде Големичевски, кој голем директор на тогашниот НИП Нова Македонија, всушност учествува во рушењето на Перо Гошев и во инсталирањето на Бранко Црвенковски на чело на СДСМ. Мисли дека беше логички Бранко да сака со Ене Милјовски да направи нова олигархија? Па може да се претпостави дека сака, меѓутоа не да урне едни, а да донесе други. Меѓутоа да направи некој баланс. Може би сакаше да направи некој баланс, да создаде и а тие луѓе главно ги беа промовирани во новите бизниси. Бидејќи сепак ова десетка беше премокна за тогаш младиот Бранко Црвенковски. Иако има теза да речеме од одредени политички аналитичари дека всушност десетката го има откриено, го има измислено, го има промовирано Бранко Црвенковски во лидер, јас мислам дека вистината е малку поинаква. Они го прифатија. Јас мислам дека е поинаква. Они го прифатија Бранко Црвенковски како лидер од видо дека не беше политички погреван таа 92-93 година. Не, Бранко Црвенковски израсна во СКМ ПДП на почетокот, како што се викаше партијата која начело беше господинот Петар Гошев, а подоцна Бранко Црвенковски израсна во Социјалдемократскиот сојуз и главно со луѓето кои што беа околу него во Социјалдемократскиот сојуз. Мислам дека, како да речам, дека растот на Бранко Црвенковски е заслуга на моćната, да речеме, економска десетка. Мислам дека тоа е погрешен заклучок и дека не одговара многу на вистината. Во моментот кога почна да располага со огромни количества на пари, беше лесно да се состави таа пирамида на моќта на големата македонска десетка. Тоа е нивното влијание во политиката, нивното влијание во судството, нивното влијание врз носењето на законите во рамките на Република Македонија и нивното влијание врз тие ефтини банкарски кредити. Значи, ако имате судство под своја контрола, банки под своја контрола, служби под своја контрола и политички партии, тогаш имате власта под своја контрола. Тоа се тие кои одредуваат кој ќе дојде на власт. ако е веќе тешко да се дефинира кој е всушност лидерот на таа голема македонска десетка, бидејќи во различни временски периоди имаше различни лидери на целата таа групација, тогаш е клучното прашање кој е мозокот на целата таа операција со која македонска десетка приватизираше македонската економија. Интересно, госпоѓа Велиновска, например, дека Македонија, крупните фирми, ги приватизира во социјализмот. Нашиве биле најбистри. Не размислуваат да формираат држава. Тие веројатно сметаат дека Југославија ќе опстане, а ова им беше шанса како да изфингираат политички плурален систем. Сега си остане исто, само да се во друг систем. Само значи само ќе се преточи од една во друга форма. Тоа се сетија. Колку беше мокна таа голема десетка? Во тоа време вие што зборувате уопште не биле ни битни, нити носеле одлуки, нити биле влијателни во политиката.
не трпевте влијание од таа голема десетка? Нити сум ги... Ја, например, за време, додека сум бил министр, не сум го сретнал никогаш Данчо Турков. Никогаш. За разлика од Русија, Бугарија, Романија или останатите источни европски земји, кој го спроведе тој модел на Јурија Андропов, долгогодишниот шеф на руската КГБ, во Република Македонија всушност целата приватизација се створи и се направи на еден сосема поинаков начин, а тоа е дека некогашните црвени директори во тој процес на премин од социјализма до капитализам всушност само ги заменија своите капитални бој и стана големи директори во новиот систем. Господине Полемичевски, кој би можеле да ја мерите мокта на тие големи македонски директори на таа топ 10 македонска олигархија, имаше битно влијание врз политичките процеси во Македонија? Па мислам дека во почетокот не. Тие се обидуваа на повеќе начини да влијаат за да функционираат нивните Мислите во почетокот, почетокот на 90-тите години? Во почетокот на 90-тите години. Подоцна веќе има многу побитно влијание. Подоцна битно влијание, не знам што се подразбира под битно влијание. 94-та година комората и дел од тие топ 10 директори застана во кампањата на Сојузот за Македонија, па дури спотои беа со нив снимани. Ама не мора тоа да значи дека имале големо политичко влијание. Второ, Јас мислам дека многумина од нив се тргаа настрана. Сметам дека повеќето од нив не сакаа политички да се декларираат. Родна Криша 98 година дел од тие луѓе преку Васил Топурковски и го финансира доаѓањето на Љупчо Ѓорѓиевски на власт. Тоа е веќе друго, тоа веќе Значи тоа е веќе... За тоа такви податоци немам. Па не велам дека имате, него збориме политичка анализа. Ако се прави политичка анализа, ќе се види дека главно партиите парите ги црпат од бизнисот, од бизнисмените, од крупниот капитал. И тоа име дава силата. Тоа било од почеток, тоа е и денес. Кога ќе почнете да составувате листата на таа голема македонска десетка, тогаш веројатно ќе наидете на 15 до 18 имења на познати директори кои во разни периоди беа членови на таа десетка, бидејќи всушност тоа не беше еднаш за секоја затворена каста, бидејќи таа всушност трпеше одредени влијание и во разни временски периоди разни членови беа членови на таа групација. Кога ќе ве прашам, голема македонска десетка, на кого прво мислите, кој прво ви паѓа на памет? Тоа разни фази се. Да речеме 90-та летото и 91-та и 92-та, таму беа Гаврилски, се разбира. Мак Петрол. Да, Мак Петрол. Жито Лукс беше таму. Ацо Симевски. Европа беше таму. Савка. Македонија Табак беше таму. Данчо Шутурков. Така, Данчо Шутурков. Тогаш беше Скопска пивара, веројатно. Скопска пивара. Свето Јаневски. Да, беше Нако. Фершпет. Не, Нако Николовски. Годел Кожара. Беше Аврам од Газела. После беше веројатно и Штерионаков. Штерионаков. Тие беа и Љупчо Поповски, претпоставам, од Стопанска банка. Да, и тој се дружеше таму, идеше. Иако Љупчо Поповски, по моје мислење, беше добар банкар. Во последните 20 или 30 години ниту едно име немаше такво големо влијание во рамките на големата македонска десетка како што тоа беше случај со Данчо Шутурков, долги години некоронисаниот крал на тој шверцот цигари на просторот на Балканот. Беше мокната голема олигархија, топ десетка? Па ја мислам дека заедно, да, со политиката. Сама по себе не би можела да биде никаква моќна, ако да речеме политичката елита не беа одредени партнерски односи со неа. Па дали партнерски или беа главни, дали они наметнуваа на еден неискусен, да речеме, политички играч, што им треба во тој момент. Освен Шутурков, тука веројатно во таа групација се не знам и Свето Јаневски певара, и Фершпет, претходно Мак Петрол со Гаврило Гаврилски. Не знам. Да, мокни играчи генерално. Беа тие и високо позиционирани и на кадровската листа на СКМ. Значи тоа беа проверени кадри, морално политички, идејно политички. Интересно, господјо Мирка, да речеме, ако го земе да го анализираме рускиот модел, таму имаше сосема поинаква една, да речеме, структура. Капиталот се одзема, се трансферираше, се растури на разни непознати адреси и во еден период се склопи во неколку 10, 15, 20 олигарси. Така дека било? Па, ајде да речем моделот на непознати
Адреси, тоа све биле партиски. Адресите си беа познати, моделот на Андропов и така натаму. Меѓутоа, не познати од аспект на тоа дека не беше направен трансфер во Македонија од еден во друг систем со истите луѓе, со истата таа црвена десетка и големи менаџери. Таму ми беше можда се идејата. десило дека можда службите кои беа доминантни си поставија млади техноменаџери, односно нивни соработници кои требаше да им го контролираат и одржаваат, па и оплодуваат да го пребродат капиталот. периодот и кога ќе дојде време со видоизменета форма тој капитал да се врати на главна сцена со Путин или со некој друг. Па Путин се обиде да го врати. Видете, тоа е заблудата која ќе ојачате материјално, а со тоа и политички после не ги давате парите така лесно, бидејќи не сакаа руските олигарси да ги внесат пак парите оплодени внатре во Русија, Путин прати една сериозна порака, нели двајца, тројца ги стави во затвор. Долго време се говореше за тоа мокно ресенско лоби кој најмоќ или најсилен дел во рамките на таа голема македонска финансиска олигархија. Тоа се потпираше на фактот дека Данчо Шутурков, Панде Колемичевски и долгогодишниот генерален директор на ЗОИЛ Македонија, господинот Петар Ганчевски, беа со потекло од Ресен. И ден денес, на спомнување на олигархија, колку да звучи грубо, колку да звучи лошо, името на Данчо Шутурков е број 1. Точно е дека господинот Данчо Шутурков беше од Ресенско. Случајно и вие сте од Ресенско. Да, и јас сум од Ресен. Перо Ганчевски од ЗОИЛ Македонија. Перо Ганчевски исто така од Преспа. Значи 3 од 10 најмокни беа од Мислам, Преспа од Ресен. господинот Шутурков беше прво многу способен човек. Балкански способен. Балкански способен, според многу тврдења, не тврдења во Македонија, туку тврдења на бизнисмени од Србија, од Грција, од Црна Гора, па ако сакате од Австрија, од Германија. И денес во балканските медиуми се пишува за Данчо Шутурков како поранешен цар или крал на балканската трговија со цигари. Второ, јас да ви кажам, човекот беше многу симпатичен. Беше говорлив, беше вицкаст, можеше да привлече луѓе околу себе на многу едноставен начин. Имаше ли финансиска моќ? Тоа е битно. Па не верувам дека човек кој што се занимавал со продажба на тутун, на цигари и така натаму да нема финансиска моќ. Мислам дека не постои човек што се занимава со тој бизнис, а да нема финансиска моќ. Првите 3 големи приватизации во рамки на македонската економија кои ги потпишува Агенцијата за приватизација се приватизацијата на Скопската пивара, на Фершпет и на Македонија Турист. Дали таа дата може да се означи како почеток на создавање на таа финансиска олигархија или менаџерска олигархија во Република Македонија? Не можам да кажам. Јас мислам дека влијанијата што тие луѓе ги имаа во своите средини, во своите предпријатија, постоеја пред тоа. Ова беше само на некој начин потпишување договор, свечано потпишување на договорите, кои што им даваа права да си ги откупат или докупат акциите и да го создадат тој менаџерски пакет. Но тие не ја добија силата со потписот на менаџерските договори. Моќта која што има и пред тоа. Веројатно сите почитувани гледачи се поставуваат прашањето на кој веројатно никој од нас и нема точен одговор. Колку пари всушност направи овие луѓе кои беа членови на таа крупна десетка во рамки на капиталот во Република Македонија? Ги изнесоа парите, не ги инвестираа во Македонија. Еве, нели плачат да им се дадат услови, еве, пуна е Македонија со трговски зони. Еве нека инвестираат. Нека направат нешто добро за земја. Нити можат да ги покажат, нити... Јас сега дури тврдам дека немаат ништо да покажат. Имаат они некоја сича, ваму таму. Али тоа што го изнесоа, тоа што тврди овој подпредседателот на Европската полиција, еден холандјанец, сега не му се сеќам на името, вака ги наредил таа десетката славна и вика овие да
да ги инвестираа парите во Македонија, Македонија за 5 години ќе беше вика како Холандија. Според жители, според ова, викам добро колку пари мислите. Па вика накај 17 милиарди се изнесени од овде со шверцо и со све. Марки. Да. На марки. Тогаш. Да. Членовите на таа голема македонска десетки, на таа финансиска олигархија, беа всушност членови на управните одбори на големите македонски банки. Од тој процес на приватизација, банкарите всушност им одобрува на овие големи директори ефтини кредити со кои тие ги купија своите компании, кои тоа беше сосема спротивно на законските решенија. Господине Трпевски, дел од македонските компании се приватизираа со кредити од банките. Вие бевте во тој еден период, некаде 91-97 година, кога е овој целиот тој процес на приватизација, генерален директор во тој момент на третата по сила банка во државата, Македонска банка. Како се дава кредити на овие директори што ги приватизираа компаниите? Па не само на директори, ние дававме кредити на во главном, нели, процесот на приватизација се одвиваше преку менеджмент buyout на сите вработени. Значи целиот менаџерски тим. Не само менаџерскиот тим, сите вработени. Како ја правеа распределбата внатре во фирмите, тоа беше ствар на самите фирми. Меѓутоа, ние дававме кредити на тие кои ги стекнуваа акциите, а во главном преку нашата барем банка поминаа повеќе приватизации. Колку беше интересна и честа таа спрега помеѓу директорите на компаниите и самите банки. Директорите на компаниите најчесто беа делови или членови на управните одбори на банките, располагаа како компании со акции во самите банки кои не беа тогаш уште приватизирани и на крајот банките им даваа кредити самите директори кои се членови на управните одбори да ги приватизираат. Да, такви случаеви сигурно имаше, особено во двете поголеми банки од Македонска банка во тој миг. Тамо некаде 1996 година пука една од најголемите финансиски афери во рамки на Република Македонија, кога е сменет долгогодишниот генерален директор на Комерцијална банка Александар Маневски и на негово место на чело на банката инсталиран Хари Костов. На тој начин почнал тој трансфер на големите директори од Стопанска кон Комерцијална банка. Политички бизнис олигархијата го смени Ацо Маневски. Вие бевте тогаш член на Советот на Народна банка. Не, имаше прекршоци во работењето. Не бе толку крупни да биде сменет и да биде земена најголемата банка. Беше сменет затоа што дојде до огромен личен конфликт меѓу гувернерот и него. Лично. За Ацо Маневски секој стоеше Стојан Андов, пошто беа пријатели уште од време на комунизмот. И зашто не го спаси? Па беше сменет од власта претходно Стојан Андов. Не, Ацо Маневски е сменет некаде 96 година, 5 месеци претходно либералите беа избркани од власта. Видите, дојдоа во конфликт директор на една комерцијална банка и гувернерот на Народна банка. До таа мера личен конфликт што не можеше апсолутно да дојде во прашање државата да прогласи дека е гувернерот виновен и треба да оди гувернерот. Господине Петровски, дали крупниот капитал, тие 10 крупни македонски директори, учествува во смената на Александар Маневски во Комерцијална банка, која тамо 96 година беше една многу крупна политичка афера во Македонија? И јас, колку што знам, еве на 5-6 наврата, јас имав некои разговори со директори кои што сакаа тогаш да донесат пофлексибилен човек кој што ќе има поголемо разбирање за проблемите. Значи, во 5 обиди директорите се обидоа да го сменат Ацо Маневски. И тогаш мислам дека политиката го спречи неговото сменување. Обично се дека Стојан Андов и Киро Глигоров на 5 или 6 пати го спречо сменувањето на Ацо Маневски. Мислам дека имав во една прилика можност да бидам сведок, кога се јавија, му рекоа нема менување, а претходно некои директори кои што членуваа во органите на банката, пак да ви кажам дека не беше тоа лобито, едноставно биле договорени дека не можат таа тортура, таа нефлексибилност да ја издржат.
Ако Данчо Шутурков беше неприкосновен авторитет во рамките на таа голема македонска десетка, тогаш најоперативен играч во рамки на целата таа групација беше долгогодишниот генерален директор на Стопанската комора или председателот на Стопанската комора на Република Македонија, господин Душан Петревски. Тој економичарски беа ли мокни тие луѓе, тие црвени директори? Постоеше ли таа топ 10 или топ 12 на македонската економија за која толку многу се говореше изминатите 20 години? Па добро, сега вака тие може да се гледат од неколку аспекти. Прво треба да се каже дека на некој начин тие беа организирани преку Стопанската комора на Македонија, чишто тогашен председател беше Душко Петревски. Кој е тој голем директор Данчо Шутурков? Не, од постарите. Не од тие. Данчо Шутурков никој пат не бил, они биле ориентирани кон Стопанската банка. Зборувам за комерцијалната банка која беше повише ориентирана на скопското стопанство. На Железара, на ФАЦ 11 октомври, на Кожара, на Европа, на Скопски пазар, на Славија. Тие беа директорите кои што гравитираа околу Стопанската банка, комерцијалната банка. Другите беа во Стопанската банка. Ако треба се одговори на прашањето, почитувани гледачи, кога беше најмокна таа голема македонска десетка, тоа е некаде периодот 94-95 година, кога се уште силно мокна таа Стопанска банка. Во тој временски период Стопанска банка влага во одредени финансиски кризи и тогаш крупната македонска десетка настојува да формира своја банка или нова Стопанска банка. Направен е елаборатот. Тој елаборат го подготвува Јурго Ќука, тогашниот председател на управниот одбор на Стопанска банка, меѓутоа под политички притисок големата десетка се откажува таа идеја за формирање на своја банка. На тој начин можеби во тој клучен период е скршена кичмата на големата македонска десетка и нивната сила и мок тогаш почна да опаѓа. Во тој период таа голема десетка која на некој начин најмногу гравитира кон Стопанска банка, председател на управен одбор Јурго Ќука и другите, се обидува да направат нова банка која е блокирана од гувернерот. Постоја сериозни размислувања кај големата десетка да направи своја банка? Мислам дека да. И го чувствувавме тоа. Доста се коментираше околу тоа прашање дека ќе се формира нова банка, бидејќи веќе тогаш, во тој период кој вие го споменавте, точно тогаш почна постапката на усвојување на законот за санација на Стопанска банка и веројатно, не знаејќи како ќе се спроведе самата санација на банката, се појави идеја дека сега тие трансформирани големи предпријатија, нели, ќе формираат некоја собствена нова банка или ќе купат од една од постојните банки. За прв пат приватизацијата на Фершпет и на една од големите компании кои се составен дел на таа голема македонска десетка, Лјупчо Георгиевски, владата на ВМРО ДПМН, ја спомнува тама некаде 99-2000 година, кога е актуелно тоа формирање на ново парламентарно мнозинство и кога постат одредени шпекулации дека крупната македонска десетка врши влијание врз Васил Топурковски да излезе од владата на Лјупчо Георгиевски заедно со Бранко Цренковски и со Борис Стоменов да направат нова влада во Република Македонија. Тој судски спор. Прв пат го спомна 99-та еднаш Лјупчо Георгиевски, после 4 години не го спомна. 2000 година го Те спомна. молам. На митинг во центарот И на после Скопје. додека беше на власт, никогаш после тоа не го бркаше. Истата појава стана и со Груевски. И тој во почетокот. Знаете кога го спомна Лјупчо тој спор? Го спомна од 2000 година, Видите. кога постоеше шпекулација дека крупниот капитал го тера Васил Топурковски да излезе од владата со Лјупчо Георгиевски заедно со Борис Стојменов тогаш и со Бранко да прават нова широка владина Види коалиција. да познато ми е тоа мене. И интересно е дека таа групација во моментот кога се гледа дека ќе дојде до промена на власта, а тоа е нека 97-98 година, преку Васил Топурковски на мала врата Секогаш имате понтонски мостови. на мала врата влегува Така е. во одредени Така во е. наводници интересни коалиции со Лјупчо. Прв пат ако не се лажам, Лјупчо спомнува 2000 година
проблемот на Фиршпет, кога се прави обидот за тоа ново парламентарно мнозинство, тоа е митинг на градскиот плоштад, кога напаѓа Комерцијална банка, дел од македонските новинари и така натаму, и прв пат го спомнав случајот со Фиршпет. Сам да кажем дека таа групација е поприлично мокнена 10-12 години. Значи, да, во најголем дел е тоа производ кој е близок до левата опција во Ама Република. сега си го, вака, одма да расчистиме. Сега вие фактички давате најдобрата диагноза што можел некој да ја даде. Само треба да се именува. Значи, главниот проблем зошто Македонија имаше толку долга, болна, неуспешна транзиција е во одбивање на прифаќање на фактот или на реалноста дека ние градиме плурален систем. Не можете да изведете вистински плурализам и во стопанство, и во како се вика во политика, ако не направите прераспределба на општественото богатство. Фактот дека на почетокот на транзицијата богатството општествено се трансферираше во приватно на одредена групација, блиска до одредена политичка опција, го оневозможи создавањето на реален плурализам. Беше, значи, математички лесно да се докаже дека кога ќе настане вистинска смена на власта, вистинска во смисла ќе мора да одмори едната опција и ќе дојде другата, дека ќе настане лом, односно и другата опција ќе мора да приграби дел од општествениот капитал за да може да функционира. Тоа се случи 98. Иако појавно крупниот капитал беше поблизок до Бранко Ценковски и до СДСМ, дека на некој индиректен начин сепак имаше одредени, ако не јавни, барем тајни контакти и соработки со останатите политички групаци? Вие многу подобро знаете од мене дека капиталот никогаш не стои на едно место. Или што би рекол некој од овие финансиските филозофи, капиталот никогаш не спие. Така да тој од време на време се преместува на една страна, на друга страна, на четврта страна. Значи политичките партии се менуваат, само олигархијата е вечна. Или капиталот, или крупниот Не, капитал. потребата на политичките партии од моќни фирми е секогаш потребна, односно секогаш е присутна. И денес, почитувани гледачи, кај мене предизвикува дилема фактот како е возможно едно предпријатие да биде проценато на нешто помалку од 24 милиони марки, а во исто време тоа предпријатие да располага со 7 хотели, од кои 4 во строгиот центар на Скопје. Како е возможно одредена компанија од типот на Македонија Турист, која има, по мој сознание, 7 хотели во Скопје, од кои 4 во строгиот центар на градот. Значи, тоа е Best Western, тоа е Holiday Inn во самиот центар на градот, хотелот Јадран и хотелот Бристол, да се приватизира и да се процени на 22 милиони марки или 11 милиони евра по денешни цени. Па само Holiday Inn денес да се прода, веројатно ќе се продаде некаде меѓу 10 и 15 милиони евра. Точно, меѓутоа во тоа време проценката беше намалена не дупло, трипло, и за 10 пати повеќе од вистинската вредност. Секој сум се прашал, почитувани гледачи, на кој начин тие големи македонски олигарси го спречаа влезот на тој странски капитал во рамките на Република Македонија. Како успеваа големите македонски директори да го спречат влезот на странскиот капитал во процесот на приватизација, се додека сами не ги приватизира компаниите и подоцна ко газди на тие компании да ги продават. Го спомнавме случајот, не знам, Усие цементарата, Скопска пивара, Мермерниот комбинат и така натаму. Па знаете ли како почнуваше работниот ден на директорите после приватизацијата? Па не знам, не сум имал тогаш прилика. Па ќе ви кажам, а може и подоцна станом, Па ќе ви кажам, со кафе и отворање на електронска книга. Дали да некој случајно не влегол да го наруши односите внатре? Значи прво што прави акционерската книга е отворена. Отворење да видат дали или додека кога се отвори бреза да видат кој купува и зашто купува. Значи сака да го контролираат
пакетот натре. Првиот голем судир во рамки на Република Македонија помеѓу тие домашни и странски олигарси се случи на берзата 98 година, кога се продава делови на Скопската железара и кога во одреден отворен конфликт влегу одредени српски тајкуни блиски на владата на Слободан Милошевиќ и големите македонски олигарси како Ристо Гуштеров и успенот Минчо Јорданов. Првата директна конфронтација на странски домашен капитал е направена тука, не во оваа зграда, туку во зградата на Автомакедонија, некаде пред сега веќе 12,5 години, кога се продаваше дел од Скопската железара, кога на таа лицитација или аукција учествува Минчо Јорданов, еден од големите македонски тајкуни, Ристо Гуштеров и групацијата на Балкан Стил, господинот Томич, син на тогашниот потпредседател на српската влада на Милошевиќ, исто господинот Томич, долгогодишен директор на Симпо Врање. Победуваат србите, односно французите. Тогаш првпат е таа конфронтација кај што македонскиот капитал е истиснат и е влезен странски, условно речено. Добро се сеќавам на таа аукција. Тоа беше некаде септември, не се извинувам, јуни 98 година. Тој ден, за разлика од претходниот период кога салата за тргување поранешно беше релативно празна и така натаму, непосредно пред почетокот на аукцијата галеријата тогашна се пополни со наблюдувачи. Подоцна тој дел од железара заврши во рацете на Лакшми Митал. Еден од најголемите олигарси, да речеме, од светски рамки, че богатство до пред кризата се преценуваше некаде на 30 до 50 милиарди долари. Господинот Томич го продаде на Лакшми Митал. Тоа беше некаде 2004 година пред председателските избори. Значи тоа е една секвенца фина цртичка од македонската приватизација. Да, и таа компанија е се уште присатна на берзата, не е формално котирана, но се тргува на еден друг сегмент на берзата и релативно е ликвидна, значи фреквентно се тргува. Сакам да кажем, очигледно интересот за купување на таа компанија бил објективно точен. Во првите 2 години од своето владење, Бранко Црвенковски, неговиот министер за приватизација, подоцна министер за финансија Ене Милјовски, всушност сакаат да ја лансират и да ја реализира таа теза за формирање на нова финансиска олигархија во рамките на Република Македонија и целата таа олигархија всушност да гравитира околу таа компанија Јукан и Антони Пешев, кој беше дел од владата на Бранко Црвенковски. Целата таа групација имаше одредено име кој се нарекуваше Јурист финансиска олигархија, бидејќи се состануваше во тој познат кафич Јурист кој се наоѓа во старата Скопска чаршија. Дојде на нова политичка гарнитура на власт и се обиде веројатно да направи нова елита. Тука беше Јукан групацијата, Антони Пешев и така натаму, или како се нарекуваше пежоративно Јурист групацијата, бидејќи се дел веројатно бевте и вие се собиравте во Јурист кафето во старата чаршија. Дали беше сериозен тој би да се направи на нова бизнис елита во Македонија која е различна од ова топ 10-ка? И тогаш точно е. Постоеа такви обиди да се создаде една, како би рекле, паралелна на таа постара генерација, млада, да. Јане Милјовски е на некој начин промотор на целата таа работа. Тука е веројатно дел Бранко Црвенковски. Ова млада генерација имаше контакти со тој дел на власта. Подоцна Бранко се откажува од ова млада екипа и се застанува цврстото таа топ 10-ка на македонската економија. Веројатно од почеток проценката на политичките структури беше дека е опасно да зајакне премногу една опција, една групација, веројатно им одговараше да се создаде мала конкуренција, нели? Да постои една борба помеѓу две групации, помлада бизнис елита со постара бизнис елита, понатака што се случуваше. Главната битка беше околу формирање на берзата. 2 години постоеше таа битка околу формирање на берзата, носители беа Јане Милјовски на една страна и Љубе Трпевски подоцна гувернер на друга страна. Јане Милјовски сметаше дека одредена приватна групација со Антони Пешев, со Јукан групација треба да ја направи берзата, а Љубе Трпевски не дозволуваше, на крај банките влегува. Мислам дека тука беше тоа главно раскосурување помеѓу младите и старите во тие први 10 години на македонската приватизација. Па веројатно, вие знаете таа прва берза која беше формирана како берза, нели, наречена берза, не беше права берза за хартија од вредност, заврши неславно.
Долго време во Република Македонија постоеше еден сериозен концептуален судир. Јас би рекол еден сериозен капитален судир помеѓу тогашниот министар за финансии Јане Милјовски и подоснежниот гувернер на Народната банка Љубе Трпевски околу фактот како да биде формирана таа берза во рамки на Република Македонија. Јане Милјовски инсистираше тоа да го направи таа групација Јукан, односно таа нова финансиска олигархија, додека Љубе Трпевски сепак се залагаше големите македонски банки да ја формираат македонската берза. Имаше систем во целата работа, господин Штериев. Дури имаше два концепти како да биде формирана берзата. Некаде од 94 до 96 година имаше сериозен конфликт помеѓу два крупни играчи од тогашните политички гарнитури, Љубе Трпевски, подоснежен гувернер и министер за финансии Јане Милјовски, околу тоа како ќе се формира берзата. Не беше формирана 6 години. Треба да бидеме наивни, да не процениме дека некој намерно не каже да биде формирана берзата, се дека не се заврши приватизацијата. Да, постои таква случка, повеќе можем да зборувам за неа во индиректен говор, затоа што не сум бил директен учесник. Има еден обид за формирање на берза, нешто порано, од вистинското формирање 96-та, значи дали е тоа 94-та. Тоа беше групацијата Јукан, Антони Пешев и дел на други млади бизнисмени или таа нова олигархија што требаше да се направи, и тој обид беше неуспешен, блокиран од Љубе Трпевски. Како што реков, во индиректен говор имало таков обид. Причините за неформирање, гледано од денешна перспектива и гледано формално правно, се интересни, така би рекол, но факт е дека не се формирала во тој период. Мисле дека беше свесно тоа неформирање на берза 6 години, кога отпочнува тој процес на приватизација, се издаваат тие интерни акции, нема берза кај што може да се тргува со тие интерни акции, тие на некој начин се безвредни харти од вредност, со кои вработените не можат ништо да прати, на крајот завршат ке самите директори, кои подоцна со тие харти на некој начин си ги откупија предпријатијата. Тука сте во право. Јас мислам дека процесот на приватизација требаше да следи после денационализацијата и после формирањето на берзите за финансиски, односно за берзите за харти од вредност. Некој намерно не го направи тоа. Дали е тоа намерно или ненамерно, не знам. После од оваа дистанца кога човек размислува, редоследот требаше да биде прво денационализација за да се создаде потенцијален капитал кај физичките лица за да може да тргне тој процес на тргување, така, ситните бизнисмени. И второ беше неопходно да постои берза за харти од вредност, званична берза за харти од вредност, каде што ќе може берза. Така, во 6 клучни години немавме берза. Тоа е точно. После смртта на Данчо Шутурков, најмокните членови на таа голема македонска десетка беа Штерио Јанаков од Скопски Фершпет и Свето Јановски од Скопската пивара. Нивните компании, нивните групации подоцна купуваа одредени акции и тргува на македонската берза во огромен број на големи македонски предпријатија. Во рамки на нивната капитална империја всушност влегува одредени хотели на Охридската ривиера, одредени хотели во Скопје, одредени винарски визби како што е Сковин и Тиквеш, Лотарија на Република Македонија, Автомакедонија и така натаму. Дали овие големи директори беа богати луѓе во комунизмот? Значи, вие со дел од нив сте работеле, со дел од нив лично се познавате. Бевте еден од 4 најголеми акционери во Македонија Турист, нели за гледачите да објасниме, дали тоа беа богати луѓе? Јас можам да ви кажам дека 86-7 година кога јас се вратив во странство и почнав да работам тука во Македонија Турист, мојот директор и негови пријатели, вашиот директор, мислите на сегашниот главен акционер Доне Таневски. Јас дојдов со најнов модел на Ford Escort. Тоа време они возеа стари 128 и 101. Или Лјупчо Георгиевски што го винуваше како можевте да живеете, не знам, во Топанско поле, да возите лади, а денес да вреете од 100 до 200 милиони евра во македонски прилики и услови. Јас можам само да ви кажам дека во тоа време
Лично јас, како Васко Доровски, на моето конто имав повеќе пари него сите тие заедно во тоа време. Топ 10-ката на македонски директори. Сите тие Добро, се заедно случок тоа. на Данчо Шутурков. Тоа е, ја него Тоа е друга лига, веројатно. Да, ја и не знам дека он бил и вклучен во криминална приватизација, значи уште не беше ни беше почета, не завршена. Он имаше бизнис со... Беше балкански цар на трговијата со цигари. Тоа беше сосема друга Не една. би го мешал во Балканата приватизација него. Кај нас Киро Глигоров тоа го кажа. Страшно е да имате толку пари, а да не смеете да ги покажете, пошто стално сте глумеле дека немате ништо. Вие сте еден честит човек, не сте олигарх, успешна фирма имате, ама парите од разни шверцои, од разни препродања на фирми, нели, на име на внатрешен долг превземаа фирми. Господи Велиновска, па вие гледате Не ги внесуваат дека на- тие луѓе возеа, да речеме, не знам, Скромни лади бе, или опели да. тука во Македонија, и кога излезе надвор од границите во Грција, си ги земаат джиповите, не знам, Ма мерцедеси тоа ја и или вие јахти и мислиме така. дека имаат само во Грција, нив не им е дестинација Грција. Веќе има и на други дестинации. Потоа Тихиот океан, островите пуни се со нив. Три од некогашните големи 10 компании во рамки на Република Македонија беа продадени на странски партнери. Тоа е Цементарата Усија, Скопска пивара и Ќуби Македонија, односно Зоил Македонија. Денес на чело на Ќуби Македонија е Бошко Андов, синот на првиот председател на Собранието на Република Македонија, господин Стојан Андов. Од овие големи олигарси или големата десетка, три компании ги продадоа своите фирми на странски партнери, две фирми на грчки партнери. Тоа е значи Цементарата Усија на Титан, кој е дел од таа групација на Холдербанк, и тоа е Скопската пивара. Ако не се лажам, Скопска пивара беше процената некаде на 35, топтан, значи на 35 милиони марки, некаде беше околу 26 до 28 милиони марки беше проценет Цементарата Усија. За колку се продадоа преку берзата, тоа некаде 98 година. Па да, тоа се и првите поголеми така наречени блок трансакции на берзата. Првите две се во 98 година, значи акциите на Скопска пивара, контролниот пакет, тогаш е продаден по денешно гледање во евра, околу 15 милиони евра, а исто 98 година е продадена и цементарница Усија околу 25,6 милиони евра, нели тогаш беше во германски марки. Тоа се трансакциите каде што контролни пакети се стекнувани од страна странски доминантни сопственици нови. Менаџерите се ги приватизира и после во 4 очи со странските партнери ги продадоа фирмите за двојно поисока цена. И тоа е парадигмата на македонската приватизација, веројатно. Вреднувањето било тоа, очигледно. Останете со нас и по рекламите, проследете финалето на нашето вечерашно досие на тема како е создадена таа голема десетка во македонската економија, која во изминалите 10 или 15 години владееше со македонската политика и со македонскиот бизнис. Колку беше компактна таа голема топ десетка? Јас без малку сите тие луѓе имав одредени контакти, разговарав и имам чувство дека повеќе од половина меѓу себе и не разговара или има различни бизнис интереси. Постоеше како дружење, меѓутоа не постоеше како некако вид на организација или како некако вид на тајно друштво, атрибути што некога сака да му се припишат. Некаков картелски начин на организирање. Мислам дека тоа го немаше. Од тие некогашни топ 10 македонски предпријатија, односно директори кои составува таа голема македонска десетка, барем 3 предпријатија се наоѓаат во стечај или се наоѓаат во државни раце. Тоа е Кожарата Годел, тоа е Хисот Скопје и тоа е Македонија Табак. Значи, од тие 10, еве 3 компании се безмалку многу слаби играчи на пазарот денес, 20 години подоцна. Би сакал да кажам дека Охис никогаш не се приватизираше, тоа е стана АД, меѓутоа 51% собственост на државата.
директор Јорго има 0,3% Акции. акции. Значи, он не купил ништо од со акционерите. Со 0,3% Од акциите. Владееше со ОХИС. Останатите акции беа во акционерите. Господине Штериев, кој од акциите на овие фирми, што се некогашни представници на таа голема десетка во Македонија, најдобро во моментот котираат на македонската берза? Најликвидни се и котираат на берзата акциите на Макпетрол, Алкалоид, Фершпет, Реплек. Од сите тие компании кои на еден или на друг начин ја сочинуваат таа голема македонска десетка, акциите на скопската фирма Алкалоид најмногу скокна на македонската берза, иако самата компанија беше процената некаде на 65 милиони марки тамо некаде пред 15 години. Војкот на најголемите берзански трансакции во Република Македонија, незината цена беше безмалку триплирана, односно можеше се случи скопски Алкалоид да биде проценет и продај некаде по цена меѓу 150 и 200 милиони евра. Алкалоид значи беше проценет некаде на 65 милиони марки. Во еден период со вредноста на акциите, веројатно фирмата во оној бум на берзата, веројатно ќе стигнеше меѓу 200 и 250 милиони евра. Па пак ќе кажам, јас не можам децидно да потврдам, но точно е во 2007 година со оние ценовни нивоа што се постигнува, кај компаниите отидоа тие вреднувања. Две дилеми имам тука кога разговарам со вас. Да речеме кој Фершпет проценат на 28 милиони марки. А подоцна гледаме, го гради хотелот Александар Палас. Во процес на приватизација на Скопска железара добива уште неколку хотели, Леонова и така натаму. Има неколку хотели на Охридската ривиера, Десарет, Белви. Значи, зар не може да се предвиди кога се гледа тие биланси дека таа компанија реално тежи многу поскапо? Барем некаде 100 милиони до 150 милиони марки? Добро кажавте, значи моментално, значи вредноста на фирмата кој што кажеш почти се одредува према профитот. Меѓутоа многу е важно и визијата во наредните години што ќе работи. Вие таа визија запоставивте, претпоставувам. Не ја запоставив, меѓутоа во тој момент знаете кај нас. Тешко нашите менеџери кога ќе ви отворат све да ви кажат што све ќе работат. Господин Тодоровски, што беше моките на овие големи олигарси? За да може да направат приватизацијата таква, каква што ја направија по нивни интерес капитален. Они нема моќ, немоќ имаше државата. Ние никогаш не добивме влада. Значи само искористија немокте на државата. Искористија немокте на државата, ние никогаш не добивме влада која ќе се справа со тие проблеми. Секогаш имавме луѓе кои ќе дојдат на власт и ги гледат собствените интереси. И само користија познатото бугарско правило, ако нешто не може се купи за пари, може се купи за многу пари. Точно така. Како и секој политичар, се разбира. Точно така. Секоја врата се отвара со пари, само зависно со колку пари. Ова беше емисијата во Центар, јас сум Васко Евтов, почитувани гледачи. Вечерва можете да проследите нашето телевизиско досие на тема како се создаваше големата македонска десетка, која во изминатите 10 или 15 години владееше со македонската политика и со македонскиот бизнис. Ние се гледаме идниот петок во истото ова време на тема дали во Република Македонија ќе дојде до ревизија на рамковниот договор. Ова емисија, како и претходните емисии, ќе може да ги погледнете во архивите на Макс телевизија. Ние се гледаме идниот петок во истото ова време. Пријатно вечер Македонија, каде и да си.